Со големо задоволство денес им посакуваме среќен старт на новата учебна година, а воедно на златните наши првачиња почеток во нивниот образовен систем. Во ова училиште сите запишани првачиња се стекнуваат со нови другарчиња, но и со сето знаење кое што беспоштедно просветните работници, наставниците ќе им го предадат. Ова за нив ќе биде нов дом, бидејќи поголемиот дел од денот ќе го поминат баш тука. Им посакувам и на родителите да имаат огромна доверба, бидејќи персоналот и просветните работници максимално ќе се вложат да го предадат знаењето. Малите дечиња ќе имаат за прв пат, овозможено им е од прво до трето одделение бесплатен оброк. Овозможивме и локалната самоуправа за 6000 ученици во основното образование да имаат и комплетна униформа, која што и тоа како ќе им овозможи намалување и на трошоците од нивните семејства. Овој старт на најмалите, најмилите, е почеток кој што ќе ги води во животот со збогатување и стекнување на едно основно културно надоградување, но исто така и со еден училишен пристап кој што ќе им овозможи да се внесат понатаму во сите сфери на општеството. Јас и локалната самоуправа сакаме максимално да се вложиме во усовршување, овозможување на европски стандарди, со усовршување на условите на посетување на образованието, рехабилитација, изградба на помошни простори, внатрешна инфраструктура, исто така и започнавме со изградба и на спортски сали, кои што секој училиште ги заслужува за остварување на физичките спортски активности. Им го честитам овај ден, им посакувам среќа и навистина да се пронајдат во образовниот систем. Градоначалникот на оваа ситуација со образовните асистенти. Дали се покриени потребите? Во основните училишта се покриени сите потреби за образовни асистенти и за прв пат годинава овозможивме и во средните училишта да имаме ангажирани образовни асистенти. Како е бројот на првачиња во однос на минатата година? Според нашите информации, односно бројките, збогатен е бројот на првачињата со над 650 ново запишани првачиња. Колку вкупно првачиња има запишано и на ниво на општина Прилеп и Затоа го кажав, значи, повеќе од 650 првачиња се запишани оваа учебна година, за разлика од минатата, каде што имавме околу 630. Бројка вкупно да ни кажете, имате бројка или на ниво на општина Прилеп, значи? За општина Прилеп зборувам, 600. Не само првачињата, туку ученици, да. Ученици. И во средно и во 6000, пошто обезбедивме за секој ученик училишна опрема, значи имаме 6000 ученици кои што го посетуваат основното образование. 3000 во средно. И 3000 во средно. Спортската сала во Блаже Коневски се пушти во употреба? Ќе ја пуштиме наскоро, се монтира инвентар, спортскиот инвентар, во опрема. Во однос на тие пет минибуси или четири колку беа за превоз на ученици, кога ќе започнат тие линии? Има денес завршување на деновите на жалба и очекуваме најскоро време да ги внесиме во мрежата на овозможување на пристап на учениците кон училиштето. Тие се од руралната средина ученици? Да.